на сите. Јас сум Филип Андоновски од Агро Солар Штип, претставник на мојата фирма. Студент сум на Електротехнички факултет Штип, Гоце Делчев. Вака, сакам да кажам неколку работи кои според нас се цели на сето ова што го работиме. Како прво, имајќи предвид дека многу млади се иселуваат, не можејќи да најдат работа и перспектива во нашата држава, како млади претприемачи треба да се погрижиме малку повеќе во врска со тоа. Приватниот сектор нуди големи можности кои чекаат да бидат искористени. Нуди можности да се започне нов бизнис, да се промовираат идеи и иновации на домашниот пазар, како и на странскиот. Затоа јас не се согласувам со тврдењата на многумина млади кои тврдат дека нема работа во нашата држава. Секој може да успее доколку работи на своите вештини и добро го истражи пазарот на трудот, да се истражат барањата на луѓето, нивните проблеми и потешкотии при нивното работење. Се со цел да се дојде до некоја иновација или идеја како да се олесни тој проблем. Сепак, да бидеме јасни, не велам дека е лесно да се пронајде патот до успехот. Факт е дека постојат пречки и проблеми, посебно во приватниот сектор. Сведоци сме на експлоатација на работна сила, но со имплементирање на европските пракси и закони, тие пречки треба да станат минато. Според мене, целта на секој млад претприемач треба да биде промоција на наш производ, услуга и идеја, како на нашиот, така и на странскиот пазар. Една од целите е исто така и развивање на приватниот сектор и во останатите градови на Македонија, а не се да биде централизирано во нашиот главен град, бидејќи и во другите градови постојат луѓе кои имаат претприемачки дух, идеи и иновации. Со самото тоа ќе се мотивираат и младите граѓани да останат во своите градови и да работат. Сето тоа ќе допринесе за развивање и на останатите општини, а со самото тоа и на целата држава. Исто така, друга работа за која треба да се погрижиме сите претприемачи е земјоделството, каде што целиме ние со нашата фирма Агросолар, каде што произведуваме соларни сушари, дигитализирани, кои што можат да се контролираат од далечина, за сушење на овошје и зеленчук со помош на соларна енергија. Македонија е земја во која земјоделството е најизразена стопанска гранка, затоа повеќе натаму треба да ги насочиме нашите идеи, да допринесеме за поолеснителни околности за работа, да се постигне што е можно поквалитетен производ и со самото тоа да дојдеме до поголема економска придобивка. Со нашата идеја за соларна сушара ќе се оствари тоа што го зборував до сега. Бидејќи нашата иновација е енергетски ефикасна и со самото тоа се грижи за околината и може да произведува органска храна. Ние како стартап фирма целиме кон тоа. Затоа треба да успееме да искористиме што ни нуди државата и фондовите, како X фактор акселераторот, да успееме да ги задржиме младите во својата земја, да останат да живеат и работат дома, да успееме да го подобриме и подигнеме на некое друго ниво тоа што веќе ни е разработено, а тоа е земјоделството. Многу сме среќни што X фактор акселераторот се отвори и овде и што имаме одлична соработка. Голема благодарност до нив. Ова беше наше размислување и увидување на работите. Ви благодариме на вниманието и